Во земја во која што во декември нема учебници, во македонските училишта, по 10 предмети, не можете да инвестирате во човечки капитал. Во град во кој што постои загубар еврокомпозит, во кој што граѓаните се молат да земат работниците 3000 денари плата, не можете да инвестирате во човечки капитал. Во земја во која што фризерка зема 40000 денари, а наставник зема 20000 денари, не може да инвестирате во човечки капитал. Во овај буџет вие не инвестирате во ништо. Инвестирате во граѓански подкуп. Инвестирате во понижување на македонските гласачи. Инвестирате во понижување на македонските пензионери кои што мислите дека со 36 денари покачување ќе ги подкупите да гласаат за вас во април. Тоа нема да се случи. Платите на професорите, вашите колеги, ќе бидат зголемени за повеќе од 20%, и тоа во 2018 5%, во 2019 5%, јануари 2020 10%. Овој буџет исто така ќе биде запаметен во тоа што докторите на науки, магистрите во Институтот за старословенска култура, во Институтот за тутун, во Прилеп, тие ги заборавивте, е по тоа ќе биде овој буџет запаметен. Заради тоа што тие се спомнати во овој буџет и не само спомнати, туку нивните плати се зголемени. И тоа за 25% платите на вработените во Институтот за тутун и во Институтот за старословенска култура.